Драматични бројки на починати новозаболени и хоспитализирани во двете најголеми општини во Пелагонискиот регион. Прилеп останува лидер по црните ковид статистики, каде само во март починале 67 пациенти, а над 1500 се заразиле со вирусот. Вкупно се хоспитализирани 127, но и 130 пациенти се лекуваат во дневната амбуланта во Прилепската болница. Директорката Кети Смилевска вели дека и натаму притисокот за хоспитализација е огромен, поради што утре и официјално се отвора модуларната болница во Прилеп. Во регионалниот ковид центар во Битола во последното денонокие од компликации од вирусот починале четворица пациенти од 62 до 80 години. Двајца се битолчани, по еден од Демирхисар и Ресен. Вкупно на болничко лекување на инфективното и оделението за физикална медицина има 103 пациенти, а во изминатите 24 часа примени се 24 нови. Инаку за еден месец во Битола има околу 1000 новозаболени и 25 починати. Се поголем е бројот на пациенти со тешка клиничка слика на кои им е потребна крвна плазма, па ни социјалните мрежи постојано се бараат донатори. Вчера во Битола почна вакцинацијата против COVID-19. Доставени се 1400 вакцини, а предвидено е дневно да се вакцинираат по 100 граѓани. По текот на вчерашниот ден, во закажаниот термин дошле 70. Во Прилеп пак, засега на располагање се 900 вакцини, а ќе се имунизираат во просек по 90 лица на ден.